А сите три се надвор од надлежностите на општината. Реално, ниту здравството, ниту противпожарната станица, ниту третманот на кучињата скитници не се во директна надлежност, меѓутоа број еден проблем мислам дека кој што се појавува најакутно на територија на цела општина се кучињата скитници и затоа веќе разговараме, сме во напредна фаза за наоѓање на нов начин на третман, односно постапување со кучињата скитници во соработка со јавното претпријатие Лајка и градот Скопје. Сите три проекти се битни, но мене најблизок ми е мобилниот општински медицински тим. Зашто го зборувам ова? Затоа што општината има близу 100.000 жители, голем дел е постара, возрасна популација, на која и треба мобилен општински медицински тим. Која е функцијата на мобилниот општински медицински тим? Е тоа што голем број на пациенти, голем број на луѓе не можат да стигнат до болница, требаат помош, не можат да бидат однесени од болница до своите домови. Тука ќе биде тој мобилен општински тим кој ќе биде во интерес на тие граѓани и ќе стои секогаш каде што треба да им се укаже помош.